Добар ден ученици и добре дојдовте во Е-училница. Денешната видео лекција ќе биде наменета за предметот математика за четврто одделение. Јас сум одделенскиот наставник Александра Атанасовска, која што работи во основното училиште Партенија Собравски. Денешната наставна содржина ни е стратегии за собирање и одземање на трицифрен број со број близко до содржатели на 10 или 100. Цел на часот ни е избирање на соодветна стратегија за да се најде одговор на соодветниот проблем со собирање и одземање. На крајот од часот очекуваме ученикот да умее да објаснува и покажува како дошол до резултатот. Пред да пристапиме кон денешната наставна содржина, најнапред да повториме. Кои броеви се содржатели на бројот 10 и бројот 100? Содржател на некој број се добива кога тој број ќе се помножи со друг број. Добиениот производ е содржател. Пример, 10 по 3 е еднакво на 30, или 100 по 3 е еднакво на 300. Од тука, добиените производи ни укажуваат на нешто друго. Бројот 30 ни кажува дека во него бројот 10 се содржи 3 пати. Или во бројот 300, бројот 100 се содржи исто така 3 пати. Од тука може да извлечеме заклучок, дека содржатели на бројот 10 ќе бидат броевите кои секогаш на местото на единиците ќе имаат 0. Пример, 20, 30, 40, 50, 150, 200 и така натака. Додека содржатели на бројот 100 ќе бидат сите броеви кои на местото на десетките единиците имаат 0. Наши примери се 200, 300, 400, 500 и така натаму. Собирање на трицифрен број со број близко до содржател на 10 или 100. Ние имаме еден проблем математички кој што ни вели дека треба да го пресметаме 178 плюс 21. Во собирањето, компонентите беа прв собирок и втор собирок. Нашиот втор собирок е број кој што е близко до содржател на 10. Првата стратегија која што ќе примениме е разложување на броевите со користење на местна вредност. Стратегија значи начин или метод кој што ќе ни помогне полесно да дојдеме до крајното решение или до крајниот резултат, дали е тоа збир или разлика. Па запишуваме 178 плюс 21. Откако ќе ги напишеме цифрите, ги гледаме нивните места во нашата табела. Бројот 1 се наоѓа на местото на стотките, затоа неговата местна вредност е 100. Бројот 7 е на местото на десетките и неговата местна вредност е 70. Бројот 8 е на местото на единиците и неговата местна вредност е 8. Вториот собирок 21. Цифрата 2 е на местото на десетките. Пишуваме 20. Бројот 1 е на местото од единиците и пишуваме 1 единица. Пристапуваме кон собирање. 8 единици плюс 1 единица се 9 единици. 70 плюс 20 се 90. 100 си го препишуваме бидејќи немаме друга стотка. Па собираме. 100 плюс 90 плюс 9 е 199. Значи, збирот на нашиот броен израз е 199. Вториот начин или втората стратегија е вертикален начин на собирање. Во вертикалниот начин на собирање може прво да почнеме со собирање на стотките или пак прво да почнеме со собирање на единиците. Имаме два бројни изрази. 125 плюс 101. Почнуваме прво со собирање на стотките. Една стотка плюс една стотка се две стотки или 200. Две десетки
плюс 0 десетки се 2 десетки или 20. 5 единици плюс 1 единица се 6 единици. И почнуваме со собирање 6 плюс 0 плюс 0 се 6. 2 плюс 0 се 2. Двојката си ја препишуваме. Нашиот збир е 226. Вториот броен израз 418 плюс 61. Почнуваме прво со единиците. 8 единици плюс 1 единица се 9. 1 десетка плюс 6 десетки се 7 десетки или 70. 400 ги препишуваме 400. Собираме 9 плюс 0 плюс 0 9. 7 плюс 0 7 и четворката си ја препишуваме. Нашиот збир е 479. Третата стратегија е бројање нанапред со чекори на бројна оска. Имаме два бројни изрази. Првиот бројен израз е 809 плюс 51. Овдека 51 ни е втор собирок и тој собирок е близок до содржател на десетки. 809 го ставаме прв на бројната оска. И гледаме дека на него треба да му додадеме 5 десетки и 1 единица. 5 десетки ќе ги додаваме со чекори нанапред со скокање. 1 чекор, 1 десетка. Па почнуваме. 809 плюс 1 десетка, 819. 819 плюс втората десетка, 829. 829 плюс третата десетка 839. 839 плюс четвртата десетка 849. И 849 плюс петтата десетка 859. Но рековме имаме уште една единица. 859 плюс 1 е 860. Значи, нашиот збир е точен 860. Во вториот случај, трицифрениот број 344 го собираме со 202, кој што е 202 содржател на бројот 100. Ајде да видиме. На бројната оска го запишуваме 344. Треба да му додадеме 2 стотки. Почнуваме со чекорите. Првата стотка 344 плюс 100 444. Плюс втората стотка го добиваме 544. Но треба да додадеме уште 2 единици. 544 плюс 1 545. Плюс втората 546. Нашиот збир е точен 546. Одиме кон одземањето на трицифрен број со број близко до содржател на 10 или 100. Имаме задача во која што ни вели пресметај разликата на бројот 432 и 399. Ние ќе примениме стратегијата вертикален начин на одземање со збирови прикажани одстрана. Компонентите во одземањето се намаленик, намалител и разлика. 432 го запишуваме вертикално минус 399. Сега овдека преминуваме со чекори и се приближуваме до намаленикот. Но нас, за да ни биде поедноставно и побрзо одземањето, треба да формираме цели стотки или десетки. 399 уште колку ни недостасува да направиме полна стотка. Уште еден и доаѓаме до 400. Но 400 е далеко до намаленикот 432. Па велам уште колку единици ми недостасуваат, уште 32. Ги запишувам и доаѓам до 432. Ајде сега да ги соберам броевите со кои што правев чекори за да се приближам до намаленикот. 1 и 2 се 3. И тројката ја препишувам 33. Значи, нашата разлика е 33. Втората стратегија е бројање нанапред со чекор со помош на бројна оск. Па не вели.
Пресметај разликата на броевите 530 и 299. Цртаме бројна оска. На бројната оска го запишуваме бројот 299. 299 треба да го направиме до полна стотка. Па уште колку ми недостасува, уште еден. Запишувам плюс 1 и доаѓам до полна стотка, односно 300. 300 со чекор треба да го доближам до 530, но повторно да ми направи полна стотка. 300 плюс 200 доаѓам до 500. Сепак сум далеку од намаленикот од 530. Сега гледам уште колку ми недостасуваат од 500 до 530. 3 десетки или 30. 500 плюс 30 доаѓаме до 530. Сите овие чекори или збирови со кои што доаѓавме до намаленикот ги запишуваме. 1 плюс 30 плюс 200. Кога ќе ги собереме, добиваме разлика 231. Значи разликата на броевите е 530 и 299 е 231. Ученици, ви благодарам за вниманието. Прикажавме повеќе стратегии за собирање и одземање. Вие ќе си одберете најлесната според вас и ќе си ја применувате во секојдневните математички операции. Довидување до следното видео.